Жителите на село Трсино и маалата Максимци, Софинци, Саисци веќе можат да пијат здрава и квалитетно филтрирана вода за пиење. Филтер станицата во село Трсино и официјално е пуштена во употреба. Со капацитет од 10 литри во секунда, инсталирана опрема комплетно ќе ги задоволува, уште еднашка, инсталираната опрема комплетно ќе ги задоволува потребите на овие жители, кои со години имаа проблем со нечиста и бактериолошки загадена вода за пиење. Денес се прави технички прием на филтер станицата во село Трсино, а инвестиција вредна 7 милиона 44 илјади денари, од кои 75% учествува Светска банка, 25% општина Виница. Значи, со оваа филтер станица ќе се реши проблемот на повеќе од 730 жители на самото село Трсино, меѓутоа ќе опфани и дел од Драгобраште, маало Софинци и Саихци, така што мислам дека после долгогодишните проблеми со нечиста бактериолошка вода, мислам дека проблемот ќе биде решен. Денес, значи, официјално се предава објектот на општина Виница и на јавното комунално претпријатие Солидарност. Ние се надеваме дека бенефитот ќе го почувствуваме самите жители, затоа што повеќе време со нашата вода стопанисува јавното комунално претпријатие и ние си плаќаме за водата, меѓутоа веќе неколку години имавме проблем, па еве конечно со помош на Светска банка и општина Виница ќе пиеме конечно чиста вода. Со оваа филтер станица Трсино добива секако почиста вода, бидејќи до сега беше тиролски зафат и директно водата доаѓаше преку каптажа у резерваро. После резерварот некаде како толожин користеше и имаше голем број нечистоти. Сега со изградбата на филтер станицата, тие нечистоти ќе бидат 100% отстранети, така што ќе добиваат чиста вода. Покрај чистата вода, хемиски што ќе биде чиста, ќе добиваат и бактериолошки чиста вода, бидејќи хлорирањето ќе биде тука, нема да биде поврзано со фотопанелите, него ќе биде директно на електрична енергија, така да константно ќе си има хлор, бактериолошки секој пат ќе биде водата исправна. Оваа филтер станица е направена да работи самостојно, без посада, значи автоматски да се, кога ќе се да филтрира и автоматски да се исперува. А капацитетот на филтер станица е 6 литри у секунда, со тоа, со оваа количина на вода треба да се задоволат целото Трсино, маалите Софинци и Саисци. Ако има можности, дури да поврзиме и населба Малчовци. А сега за сега, еве, моменталната потрошувачка е некаде околу 2 литри у секунда, што задоволува и за Софинци, Саисци, Трсино и Максимци. Дури има и вишка количина на вода. Опремата е набавена од Израел и е со капацитет над 10 литри во секунда, кој ќе ги задоволува потребите на село Трсино. Има груб и фин филтер, регулација на филтрите, фабричка гаранција од една година, истакна Вањо Теневски од фирмата ЦМЦ Скопје. Сега со оваа филтер станица жителите на Трсино добиваат конечно чиста вода за пиење.